Почитувани членови на семејствата Јаневи и Китанови, почитувани присутни, постојат денови кои не се мерат со часови и години. Денови што остануваат засекогаш врежани во сеќавањето на еден народ. Денови што не потсетуваат колку е висока цената на слободата и колку е голема жртвата на оние што ја бранеа татковината. Изминат е точно четврт век од деновите кога двајцата синови на Македонија, Атанас Јанев и Коле Китанов, го положија највредното што го имаа, својот живот, во одбрана на татковината. Но времето не успеа да ја избрише болката, ниту да го намали чувството на гордост кон нивното дело. Напротив, нивната жртва останува трајно врежена во колективната меморија на Струмица и на Македонија. 25 години се долг период во животот на еден човек. Доволно долг за да пораснат нови генерации, да се сменат времиња и околности. Но не е доволно долг за да избледи споменот на луѓе како нив. Атанас Јанев и Колјо Китанов беа млади луѓе кои имаат семејства што ги сакаа, пријатели со кои ги делеа деновите, соништа што сакаа да ги остварат. Имаа иднина пред себе, но кога Македонија ги повика, тие одговорија со она што најмногу го красеше нивниот карактер, со храброст, чест и љубов кон татковината. Во тие тешки денови од 2001 година, кога иднината на државата беше ставена на искушение, тие застанаа таму каде што беше најтешко. Свесни за опасностите, но уште посвесни за својата должност. Наша должност е нивните имиња да продолжат да живеат меѓу нас. Да ги споменуваме не само на годишнини, туку секогаш кога зборуваме за Македонија. Да ги учиме младите генерации дека слободата не е подарок, туку аманет оставен од луѓе како Атанас и Колјо. Нека е вечен споменот на Атанас Јанев и Колјо Китанов. Вечна им слава и благодарност.